председателке, значи 3 пати го спомнавте зборот гола политика. Јас не знам како ме имате разбрано, гола политика не реков во смисол за проектот кој што е сега, гола политика во смисол дека не му даваме ниту време, ниту шанса на законот кој што го донесавме пред една недела да заживее. Гола политика, веќе ме влечете за збор, па ќе ви кажам, во интерес на јавноста е да дојдат иницијативниот одбор во вашата канцеларија со сите медиуми и после тоа тргнале на кај нашата. Аман бе. Втора работа, го спомнувате господинот Никола Стојменов, не е фер, и па и кажете чив татко е сега председател на иницијативниот одбор и тука прекинувам, не е фер. Значи, вие први почнавте, јас само ве реплицирам. Е сега. За таа цел, добро, знаете веќе. Значи, од таа страна, јас воопшто не сакам да бегам од решавање на ниту еден проблем кој што е поврзан со избирачите од мојот избирачки регион, па на крајот на криштата и од граѓаните на Република Македонија. Еве во сабота може слободно уште сега да закажеме средба со тој иницијативен одбор, меѓутоа претходно да договориме термин, бидејќи јас не знам кога тие ќе тргнат на кај нашата канцеларија. Значи, треба сепак некој да ги пречка во таа канцеларија, дури и не мора да биде во нашата канцеларија, нека биде во некоја поголема сала, не е тоа воопшто проблем. Да видиме, да им објасниме на луѓето какво е сегашното законско решение, да видиме кои се ефектите од тоа законско решение и да видиме што понатаму да преземаме доколку на вистина само мал дел од луѓето кои што од граѓаните кои што се засегнати од ваквиот проблем бидат решени со ова законско решение. И во тој смисол јас зборувам за гола политика. Значи никој не бега од решавањето на вакви, на крајот на краиштата ние немало да го донесеме и ова законско решение. Со кој според одредена информација, јас не ги знам точните информации и затоа велам дајте времето да покаже. Ке бидат офатени група од 650. Дај Боже секоја година по 650, за 3 години досега ќе бил решен проблем. Затоа што и јас верувам и тврдам дека не се 3000. Имаме одредени информации зошто, тука и со одредени колеги полемизирам, значи сигурно не е толку. Оптималната бројка на луѓе, според нашите сознанија, кои што нели не мора да бидат и точни, кои што евентуално би се решиле со сите вакви поболности кои би ги дале, е максимум 1500 луѓе. Е максимално 1500 луѓе. Тоа е наша, значи, одредена анализа со наша одредена анализа, значи со сите поволности кои што и вие ги предлагате и дополнително би можело да се реши. Меѓутоа дајте, навистина во тој смисол зборувам за гола политика. Нема смисол дека значи тие граѓани таму јас на крајот на криштата не ги делиме ниту на ВМРО, ни СДСМ, тоа се реално луѓе измачени кои што земјоделци кои што работеле и заслужуваат да го добијат од државата ова. Затоа што многу поголем број на луѓе кои што работе во општествените фабрики од 12 месеци 9 беа на боледување, зимаат пензија, овие луѓе кои што навистина се измачени луѓе, земјоделци, цел живот го поминале на нива, барем ние во тој регион знаеме што значи тоа, сега да не добијат никаков надомест од државата. И тоа од тие причини пред 10 дена се донесе ова законско решение. И тоа од тие причини ВМРО ДПМН не напише во законот дека овој закон донесен пред 10 дена важи исклучиво за членовите на ВМРО ДПМН. Не, тој закон важи како што важат и сите други закони за граѓаните на Република Македонија. И во тој смисол зборував да не продаваме сега гола политика. Навистина, ова прашање околу кое треба да се обединиме и сме обединети. Значи, сами рековме по 100 пат дека двете канцелари и на ВМРО ДПМН и на СДСМ од Струмица конечно излегува со одреден заеднички проект кој се турка веќе мислам од 2009 година. Јас сум пратеник 7 месеци, меѓутоа вие најдобро знаете со колешката Силвана Бонева дека заеднички почна овој проект. Дојде одредено законско решение, дај на вистина да даде шанса барем 3 месеци да видиме колкава е таа група на луѓе кои што ќе се здобијат со правото на пензија врз основа на ова законско решение и потоа
да можеме да предложиме одредени измени, ако видиме дека навистина одредени работи со одредени мали законски измени и не преголемо оптеретување на буџетот, може да се реши и останатиот дел. Мислам, граѓаните кои што ќе останат, чиј проблем нема да се реши благодарение на овој закон кој што е сега. За таа цел, јас повеќе ниту ќе реплицирам, ниту ќе земам збор од ова во врска со оваа точка, би ве апелирал на вас да го повлечете овој закон. Како предлагач, бидејќи реков дека сте официјален, повлечете го овој закон, дајте да му дадеме време на сегашното законско решение, дајте да седнеме заеднички сите, да видиме кои се оние главни забелешки кои што ги нотираат земјоделците од Струмичкиот, Теквешкиот регион. Не е проблем да направиме една регионална средба од 4-та изборна единица, да видиме колкова е таа реална бројка и потоа да преземеме нешто. Значи, ова кажувам наискрено, е како сакате го сватите, гола политика, манипулација или било како. Меѓутоа, да носиме сега барање, а пред една недела се уште законот не е стапен на сила, мислам дека за мене, спрема мене, не, ајде да не кажем избрзо, не, дајте да видиме. Да му дадеме време на овој закон, да ги видиме, па да видиме колку од земјоделците реално може да платат. Вие пред малку рековте дека станува збор за најсиромашната категорија на луѓе. Значи, да не забораваме сега, да не ги лажеме, мислам да не манипулираме со земјоделците. Тие луѓе треба да платат за да си докупат стаж. Некој 5, некој 1, некој 6 месеци, имаме различни случаеви. Значи, имаме различни случаеви. На некој им фалат, на некој не им фалат повеќе години. Меѓутоа, да бидеме барем обединети околу ваквите законски решенија, да не водиме политика на грбот на најсиромашните и најизмачените луѓе во Република Македонија, и за таа цел јас повеќе ниту се јавам за реплика, ниту за збор, ниту за контрреплика. Благодарам.